Некогаш многу одамна имало метална кутија полна со злато, дијаманти и други скапоцени камења. На неа се наоѓал голем катанец. Еден ден една метална шипка почнала да удира на катанецот за да го скрши и да види колку богатство има во кутијата. Тоа било предизвик за неа. Нема таков катанец што не го скршила. Дали некој навистина помислил дека обичен катанец може да ја спречи? Железната шипка била дебело и тешко парче. Безброј ковчези, комоди и шкафови биле отворени од нејзиниот налет. Таа имала многу причини да се горде со својата сила и деструктивна моќ. Погледнала во катанецот и решила да го скрши, само колку да покаже дека може. Металната шипка силно удирала во катанецот, очекувајќи да се скрши, но нејзиното удирање било залудно. Таа изненадена удирала повторно и посилно, но резултатот бил ист. Ниту најмала трага од удар не била видлива на катанецот. Замавнувајќи со сета сила шипката удрила во катанецот, потоа повторно па повторно. Летале искри, звукот на ударите бил заглушувачки. Кога по некое време застанала исцрпена, со чудење видела дека катанецот е недопрен, како никој да не го допрел. Никогаш досега не наишла на таква пречка. Размислувајќи што може да проба сега, забележала дека дошол клучот. Таа го погледнала колку бил мал во споредба со неа. Разликата била огромна. Таа голема и силна, а клучот мал и безначаен. Клучот ја прашал: «Дали вие ја направивте оваа страшна врева?» «Се уште не е ништо. Која ќе се одморам, ќе ви покажам кој е главен овде», рекла шипката. «Нема потреба», рекол клучот, внимателно сместувајќи се во бравата и лесно свртувајќи се на страна. Имало само благ клик и бравата се отворила. Шипката не можела да поверува. «Чекај малку, тоа не може. Па колку сум јас посилна од тебе? Зошто толку лесно ја отвори бравата? А јас удирав и удирав и пак ништо». Клучот ти рекол: «Затоа што го знам срцето на катанецот. Сите наидуваме на пречки во животот. Ни се испречуваат, не ни дозволуваат да дојдеме до нешто што го сакаме и не прават гневни. Кога ќе налетаме на препрека, лесно можеме да почнеме да се однесуваме како што видовме со железната шипка, да се нафрлиме и да се обидеме насилно да го скршиме она што ни стои на патот до посакуваната цел. И во секојдневниот говор користиме зборови кои ја отсликуваат силата со која сакаме да го решиме проблемот. Меѓутоа, често откриваме дека силата не постигнува резултати, како што не постигна и железната шипка. Силните напори произведуваат многу врева, но не и многу успех. Запомнете како се однесувате кога се расправате со некого и знаете дека имате право. Мудрите луѓе поинако им пристапуваат на животните препреки. Тие не се расправаат. Наблюдувањето на природата ги научило дека нешто што е силно и моќно воопшто не мора да изгледа така. Например, водата се прилагодува на било која форма, додека камените карпи се цврсти и непопустливи. А сепак, со текот на времето, водата ќе навлезе во каменот, ќе ја изглави карпата, ќе ја кородира додека не падне. Има уште многу примери. Кога ќе помине торнадо, кратки и флексибилни треви се наведнуваат со ветрот и ја преживуваат бурата, а високите и нефлексибилни дрвја се искорнати од ветрот и паѓаат. Да се подсетиме што се случува со луѓето кога ќе остареат.
остануваат беззаби кои се јаки, а јазикот кој е мек останува ист. Кога ќе го примениме тој принцип на односите меѓу луѓето, ќе видиме дека можеби не е најдобро да им ги наметнуваме нашите ставови на другите. Во секоја расправија најважно за секој противник е да има право. Можеш да викаш дека имаш право во лицето на противникот, се додека имаш здив да викаш. Но тој не мора да признае и прифатете го тоа. Генерално може да се каже дека секогаш кога се обидуваме да постигнеме нешто со сила, резултатот никогаш не е пропорционален на она што сме го вложиле. Принудувањето и расправијата не носат напредок, туку создаваат тензии, ја уништуваат хармонијата и ги уништуваат човечките односи. Бравата не е пречка за клучот, бидејќи клучот знае како изгледа бравата одвнатре. Исто така, кога ќе наидеме на некој проблем, да не го напаѓаме однадвор, туку да се обидеме да го разбереме однатре. Кога навистина разбираме што е во суштината на нештата, таа работа веќе не може да ни биде пречка. Не може да има ништо што сакаме да го скршиме, разнесеме или уништиме. Вооружени со целосно разбирање, ќе ја постигнете целта со многу малку труд. Доволно беше едно лесно, речиси невидливо вртење на клучот. Вакви треба да бидат нашите постапки. Мал чекор, но чекор кој ќе не доведе до договор со намалување на напнатоста, нагласување на хармонијата и градење добри односи со луѓето. Истиот принцип треба да се применува не само кога ќе наидеме на проблем, туку и во секојдневната интеракција со другите луѓе. Срцето е како кутија полна со богатства, чувани од силна брава. Ако сакате да дојдете до тоа богатство, не држете се за железните шипки. Колку и да е голема и тешка, бравата нема да се отвори. Наместо тоа, користете го клучот за љубезност и разбирање. Кога ќе го ставите тој клуч во бравата, ќе видите дека одлично се вклопува. Со едно лесно вртење на клучот, сите богатства ќе бидат ваши. Доколку ви се допадна видеото, ставете лайк и subscribe.